Дебитираше само како електричен, но тоа се покажа грешка. Купувачите, посебно во Италија, не го ценеа толку како претходникот, кој опстана цели 17 години на пазарот. Затоа Фиат одлучи да го понуди новиот 500 и во бензинска верзија. Главна, но не и единствена причина за слабата популарност на електричниот модел е цената. Додека од старата генерација се продаваа и по 200.000 примероци годишно, новата не стигна ни до третина од тоа. Последиците сега треба да ги ублажи трицилиндричниот еднолитарски бензинец, чии 65 коњски сили се доволни само за забрзување до 100 за 16,2 секунди и максимални 155 километри на час. Менувачот е шестепен, а ознаката хибрид е чисто маркетиншка, бидејќи е опремен со 12-волтен систем со стартер генератор. Цената во Италија за иницијалната едиција стартува од 20.900 евра, а во иднина се очекуваат и поевтини верзии. Се произведува во фабриката Мирафјори заедно со електричниот модел.